Виктор Петровик са со своето 30-годишно искуство зад радиото се вбројува во листата на еден од најдобрите радиоводители кај нас. Представува синоним за добра забава на еден одличен уникатен начин, каде ги пренесува дневните информации на слушателите. Од почетокот на неговата кариера, работите во водењето на радиото со тек на време се менуваат, всушност во технологијата и техниката. Така да, искрено сум благодарен дека сум се родил во вакво време и да кажам дека случајно сум на ова место, не сум случајно, ама па дека сум мислал многу и сум ја насочувал работава. Не, да, обично сакам да се джитнам и да си правам тоа што ми е интересно. Технологијата и техниката, они се менуваат и побргу се менуваат отколку што дури и ние го гледаме внатре, бидејќи оние нешта кои ќе ги имаме сите идната година по дома, ние како медиуми мораме да ги совладаме оваа година. Односно, како да кажам, се поголем избор, се повеќе луѓе. Мислам дека нема повеќе музика. Исто е, само коефициентот на луѓе на планетата се зголемува, одреден процент е уметнички настроен и достапноста многу подостапна е. Кои се работите кои еден радиоводител треба да ги поседува? Треба да има емотивен пристап. Тоа значи, ако е страшна веста, да не биде насмеан, ако е тажна, да биде сериозен, а да го донесе тоа што треба да го донесе. Треба да биде емпатичен. Односно, треба да знае да замисли како се чувствува тој од таа страна. Ова ти е универзално за секој бизнес. Ти месар, што продава месо, мора да знае како се осеќа муштеријава за пак да се врати. И сега различни се нивоата. Треба да треба да знае да слуша музика, знае што е тоа, да не мрзи ни еден правец, туку да наоѓа добар распоред на ноти во се и мелодиски што сакало да каже нештото, кој пакувал емоции, зашто и така натаму. Значи да си го направи цртаното филмче од реалноста, да ја прецрта во нашава имагинативна табла, е од таму да им раскаже како на свои луѓе, на слушателите, како они да не гледат, а ти да треба да раскажеш како играат нашите. Како играат, како победуваме на европско. Со своето долгодишно искуство во радиото, на прашањето како Викса ги совладува своите емоции. Секогаш кога ќе осетиш дека не си интересна, треба фундаментално да го смениш целото поглавје. На пример, ако се осетиш дека си неинтересен лик од некоја книга, искача од книгата и смени го жанрот. На пример, многу ми е тешко ова што го збориш ти, некем да го сватат луѓето тажно. Јас сум цело време тажен, ама не тажно ражалостен. Искрено, ти за да бидеш добра, треба да си емпатична. Ако си емпатична во денешниот свет, има милион ствари на кои би можела да речеш, леле, стварно, искрено, немаат сите среќа, може би не се доволно сакани и така можеш до бескрај. И сега финтата е да не се доживуваш ни премногу сериозно и никогаш ја не сум играл, например, јас кога сум на радио, сум Викса, кој го позајмувам тој Викса во овој живот, а не го взимам овој соматичниот број таму. Постојат многу работи во животот на кои не се надеваме, но доволно е само да веруваме во себе и да ги искажуваме позитивните мисли. Мене лично, магијата на радиото ми помага да ги заборувам лошите мисли и да се фокусирам на убавото, вели Петро Викса.